Да, почитувани гледачи, сме повторно назад. Добре дојдовте и секако едно кратко подсетување за оние кои што ќе не бидат гости во студиото. Ги видовте во форшманот, еве сега ќе ги запознаеме и овде одблиску во нашето студио. Навистина на мене ми е многу драго што сите од гостите ни се првпат, не може би првпат во студиото, туку првпат во новата сезона. Во оваа комбинација се дефинитивно првпат и многу ми е драго кога и гостите едни со други ќе се запознаат благодарение на Здраво Македонија, така да верувам дека има одлична енергија во следниве еве неполни 2 часа ќе бидеме во студиото овде заедно. Јас и Милена, Милена, поздрав и за тебе. Поздрав, Елена, одамна не сме биле и јас и ти вака во комбинација како водителки. А не сме се виделе кога ми се пресели, не сме се виделе. Ништо, ќе дојдеш на кафе во кај соседите. Одвај чекам. Ете так. Да се ги представиме нашите гости, како што кажав, навистина ќе имаме доста интересен разговор во продолжение. Е, веќе започнам од дамата која што седи веднаш до мене. Тоа е професор доктор Слагена Ангелковска, психолог и психотерапевт. Добре дојдовте, Слагена. Добре нашто. Дејан Младеновски од Браво Бенд. И имаме и Кире Денов од Браво Бенд, некако ги разделивме за да бидат така размешани. Меѓутоа, двајца членови имаме од Браво Бенд, имаат нов спот, имаат многу нови работи кои што да кажат. Одамна не сте не биле. Кире, Дени, добре дојдовте и вие. Добре на вас. Баш ми е драго што ве гледам и вас одамна не сум ме видела. Да. Доста време помина. Години помина. Да, сигурно. Ама ќе се гледаме почесто. Е, сега ќе се гледаме почесто. И да ја запознаете и другата дама, Хајди Штерова Симоновик, извршен директор на Сдруженијето ХОПС, опции за здрав живот Скопје. Хајди, добре дојдовте во нашето студио и многу ми е драго што и денеска сте тука за тоа што па имаме и многу добар повод за славење со ХОПС. Да, 25 години постоење на ХОПС и благодарам за поканата што ни дадовте можност да учествуваме во вашите. Е, така, навистина ми е многу драго што ќе зборуваме малку повеќе за ХОПС. Верувам дека и нашите граѓани треба малку повеќе да бидат информирани за сите оние активности кои што ги имате. Кажав ќе имаме одличен разговор, но затоа што ние сме домакинска куќа, нормално, јас да им понудам едно кафенце или чај на гостите. Кафе или чај да прашам? Чај јас. Добро, хајде чај, имаме зелен чај, да. Зелен чај. Имате некоја посебна причина зошто пиете зелен? Па не знам, пред некое време го оставив кафето, утринско кафе да не пиам, нешто ми пречеше на здравјето. Почнав така со чај, па зелен чај, читав нешто дека не би здраво било да се пие. Сте гледале може би кај нас некој прилог. И сега се навикнав, па може, не знам. И сега се навикнав и така некако прво денот ми почнува со чај, па кафето дури на пладне го пијам. Редко вака, ние тука дека утрински луѓе цело време ние кафе ако не се напиеме, мислам дека не можеме да збориме. Ама повеќе ме расонува сега чајот искрено отколку кафето. Е, тоа е вистина. Ни кажале нутриционисти кои што биле дека не треба нели прво рано наутро кафе, ама пуста навика. Ние станеш, а едно кафенце да отворам очи. Да, да. Добро, а Дејан ќе ми помогне, Дејан ќе ми помогнеш затоа што едно машко кафе да направиме. Ќе отидеме ние во студиото, во студиото во кујната. А Милена, ти преземи тука малку, па ние ќе идеме да зготвиме нешто. Еве додека вие правите кафе или чај, може исто така кога ќе се вратите после да си се напиете и од овие убави сокчиња, имаме леден чај од нашите пријатели Олимпус, така што вие се за вас слободно можете да си отворите. Ова е од портокал. И таму е портокал, Јелена, така? Се е портокал. Ете, така, тука имаме леден чај од нане, имаме од праска и така натаму, така што можете да се послужите. Кафе или чај? Кафе. Професорке, и вие кафенце. Е, сега не знам со шекер, Јелена, без шекер тоа дополнително ќе... Шекер ќе треба или не треба? За мене да. Да. А не ли здрав живот сега нешто сме? Малко, да. Мора малко. Не треба шекер да се вајне. Само за тебе шекер, така? Да, да. Добро. Вие сте сите без шекер. Да, така? Да, да, да. Супер, одлично да не сгрешиме. Добро, ние ќе поработиме малку. Ке си правите вие кафенце, јас ќе продолжам да разговарам. Професорке Ангелковска, ќе ве прашам прво вас, бидејќи направивте едно истражување кое што говори многу повеќе за тоа колку е важно децата да започнат малку подоцна на училиште, како што беше некогаш. Не знам точно која година се воведе од 6 годишна возраст, да има 9-летка, не е ни важна сега бројката, нели? Но нешто повеќе околу тоа, зошто треба да се вратиме на старо започнување на училиште на 7 години? За какво истражување станува збор? Почнам од заклучоците или од како почетокот? Сакате вие? Како ви е по-добро да, за да го изнесете сето тоа како заклучок на крај? Да. Така, прво ово истражување ми започна како дел од мојата работа.
Мојата работа, приватна работа, работа со деца и когнитивен тренинг на деца. Од сите оние поплаки на родителите кои што доаѓаат и се жалат, моето дете не може да научи. Моето дете чита, не може да запомни. Моето дете не може да се фокусира, не може да го задржи вниманието тука. Нема концентрација, нема фокус, нема внимание. И бидејќи работам психодиагностика, ми треба стандардизиран психолошки тест. Еден од тестовите кој што го користам е тест за проценка на тој фокус, внимание, концентрација. И се започна остварува стандардизацијата на тестот. Кога со помош на мој колешки психолози на ниво на цела Македонија, на ниво на 8 региони во Македонија, го зададовме тестот на ученици. Значи, во истражувањето се вклучени 2034 деца од цела Македонија. Добив резултатите и добив резултати загрижувачки. Така. Резултати кои што искрено не ги очекува за одредена календарска возраст за децата. Кога заврши таа стандардизација на тестот, повторно ги вратив резултатите да проверам дали со нашата стандардизација за македонска популација ќе добием повторно такви резултати, ги добив истите резултати и тоа веќе ми беше аларм дека стварно нешто се случува со нашеве деца. Не дека тоа ни с пракси, ни с работа не го гледав со децата, дека навистина имаат намален фокус, намалено внимание, концентрација, немаат трпение да ја завршат задачата, брзо се откажуваат, немаат план како да научат, не знаат како да дојдат до тоа што треба да го научат и да го запомнат и да го репродуцираат. Така. И таа една година игра многу голема улога. Некој повеќе од година. Тоа е повеќе од година. Нашите деца денес почнуваат на училиште од 5 години и 8, мислам, месеци. Да. Со можност тоа да се продолжи, но најголем дел почнуваат од 5 години и 8 месеци. Тоа е период кога детето не е спремно когнитивно да почне на училиште со сите оние обврски кои што училиштето ги нуди и ги бара од детето. Програмата не е адаптирана на когнитивниот развој на детето, затоа што имаме развојни стадиуми низ кои мора да поминеме. Во тие развојни стадиуми има своји карактеристики, колку детето може да го задржи вниманието на 5 години, колку на 6, колку на 10 години, на 7, а наставната програма е иста за сите. Така да, тој период од 5 години и 9 месеци е период кога детето може да учи само низ игра, не може да му дадеме логички задачи да решава, вниманието може да му се задржи негде 15 минута, 20 минута, а наставниот час трае 40 минута, како и за сите. Што се случува со тој период, ние го силиме детето да научи нешто за што се уште не е когнитивно спремно да го научи. Децата немаат модел како да учат, не знаат како да сето тоа што го учат, го задржат во нивното главче, затоа што и програмата е некако така да не е соодветна за нивниот когнитивен развој. Сега, родителите исто тука може да одиграат значајна улога? Па родителите играат најзначајна улога во целата ова приказна на развој на деца, затоа што прво, најмала возраст, родителите ги форсираат децата на различни курсеви. Те, слушам, што доаѓаат родители кај мене, моето дете оди на пливање, оди на тенис, оди на англиски, оди на математика, па да најдеме термин кога да дојде. Дете од 6 години, убаво од 7 години. Убаво го споменав тоа. Иве, да речеме, ако зборуваме за прво оделенче, колку активности според возраста треба да има според вас? Еве, ако оди, да речеме, на балет. Дали тоа е доволно или треба да оди и на гимнастика, и на пливање? Колку активност? Доволно е една активност, затоа што она слободно време во кое што детето може да игра слободно, без никакви притисоци, тоа е најважното време за развој на детето. Каде што се применат и игри спонтани, се применат и ови игри кои што некогаш ние сме ги играле, што не сме знаеле зашто тие се, но сега гледаме уствари колку тие делувале, придонеле за развој. Придонеле за нашиот развој, да. Така да децата нема такви игри, децата немаат слободна игра, немаат време да им биде досадно за да самите смислат што да прават и како да го исполнат времето.
Така ќе продолжим. Цело време им е сервиран. Така ќе продолжим и со останатите заклучоци. Сакам и вас да ве прашам како размислувате на оваа тема. Околу таа деветолетка, околу тоа колку децата се можеби преокупирани со надворешни обврски, уште од прво одделение, форсирање од страна на родителите. Имате ли вие таков печаток? Па да, еве сега од аспект на родителка, на мајка, ќе кажам дека да, значи со поголемото дете можеби ние сме ја правеле истата грешка, нели, после тоа сфативме дека едноставно не треба така и оставивме едно нешто не за што интересираше, тоа да не заинтересираше игрор на фолклор, тоа го играше и толку, мислам, ја поддржувавме во тоа. А синот, ете, само фудбал, го запишав на англиски, два пати оти да рече, мама, не сакам, добро, во ред, нема проблем. Не треба да се форсира. Значи, стварно, а во однос на ова, исто не знам сега, професорката, веројатно повеќе знае, меѓутоа не знам како тука се вклопува моментот со постојаното, нели, присуство на децата на таблети, лаптопи, да, грици. Тоа, тоа е обавезно, ќе го зборуваме и тоа. Вашето мислење околу? Па јас често правам паралела помеѓу моето образование и образованието на моето дете сега. Да. Искрено, тој, освен основното училиште, оди и на музичко училиште, како и јас што одев, да, нижа музичко. Меѓутоа, ние започнувавме некаде од второ одделение, наше второ, понивно, сега тоа е трето. А тие сега почнуваат од прво одделение. Така, да. Целата материја им е расподелена на повеќе години, но и јас мислам дека нивната моторика на прсти за свирење и нивната концентрација не е доволно како што би била на ниво како што треба да за да можат да совладаат одреден материјал на таа најмала возраст. Да видиме до каде ни е кафето, Јелена и Дени. Па гледам јас нешто се размообетите, па да видам кафето, дали го варите во меѓувреме. Не, кафето го направивме, сега чајчето го направивме, ама ние затеравме една сосема друга тема. Ако е затоа викам... Луѓање, кажете? Викам, чекај, не, збориме за свирки. Да. Е, па ако де, каде свират, каде настапуваат, нека каже Дени. Да, не, зборевме за тоа, сега не би сакала, нели, ние тука да збориме политичко, меѓутоа го зборевме тоа што цело време го зборуваме кога музичари имаме во студио, зашто музичарите не сакаат да свират и да пеат, нели, по, нели, сега сме во политичка кампања. А, така, и гледаш, аз сите сакаат некако да се опарат. Меѓутоа, за музичарите, тоа е малце по-комплицирана работа, затоа што, мислам дека е готово, ќе ти стават, опа, леле, раскажи, ќе ти стават етикета, а ти си професионалец, нели, ти си музичар, ти, еве сега тоа со Дени го збориме, тоа е пари. Каде ќе те викнат, ако ти одговара цената, ќе си пееш, свириш и пееш за било кој, нели, за народот. Да. Ама кај нас во Македонија, еве Дени нека ми каже, ако свириш за одредена политичка партија, одма ти ставаат етикета, така? Па, 90% е така. И сега не секој може да го поднесе тоа. Да е така, да. И сега луѓето се губат. Затоа ние не свириме, ние не зависиме од тие свирки искрено, зашто свириме сегде и имаме доволна работа. Секој викенд сме букирани. Летото да не збориме и со свадбите, нели, прослави се што свириме и преку недела дури ни се случува да свириме она 15 свирки ден за ден. Така да, да, немаме одмор ни да одмориме, нели, она ден да одмориме. Да, не ви е дојдено, може и до тие пари, нели, да, сега за некој. Да, искрено не ни е дојдено и некогаш ни се нуделе и повеќе пари за да настапуваме на такви места, ама не сакаме баш она да не ни, нели, се изврши некоја етикета после понатаму. Да, тоа е кај сите музичари, затоа што сите кои што ќе не доаѓаат, нели, баш тоа го збориме. Јас искрено мислам дека тоа е погрешно, нели, ако збориме од професионален, тоа е од етички аспект. Да. Вие сте музичари, вие кога кидате во клуб, вие свирите и на оваа партија, и на онаа партија, нели, вие не ги барате. Сме свирали свадби на, на одредени, нели, луѓе што се во политиката, да, што, нели, мажат, жена, деца, нели, оно се. Тоа не значи дека сте да, дел од таа партија. Дефинитивно, да, дефинитивно. Ама таму имало и од другите партии мешано, така да... на куп, на куп сите, тоа може би е одлична тема. Се, извинете, малку ние ве прекинавме со вашиот разговор. Меѓутоа, еве сега, дека имаме психолог, јас мислам дека тоа е само еден пример, имаме многу примери, колку понекогаш, нели, во мала земја како што е нашава, па и живееме за другите, затоа што многу е важно, нели, другите што ќе кажат, да, добро е ти да имаш свој карактер, да бидеш свој човек, меѓутоа, ние секој, зависиме од колектив, ние сме единки, меѓутоа сме во колективот. Тоа дека не треба да живееме за другите, да живееме за нас, е се убаво на теорија, меѓутоа, психологот сакам да го прашам во пракса како е, еве имаме жив пример.
Па и во пракса е убаво кога не живееш за другите. Така често со таков проблем ви се обраќаат можеби ете. Дека имаат луѓето можеби. Па не често, некако тоа не го гледаат како проблем. Не доаѓаат конкретно со тој проблем дека ја живеам за другите и не можам да го правам тоа што го правам. Ама доаѓаат со проблем како не можат да кажат не, не можат да негираат, да одбијат нечие барање. Така, се плашат да се си изборат да си изкажат, за своето. Се плашат да да кажат што сакаат, за да не бидат осудувани. Има намалена самоотговорност. Така. Тоа што самоотговорноста значи да прифатим и грешката. Така е. Значи и самокритичност тука. Така е. Када доаѓаат со таков проблем, но не го кажуваат тоа дека јас не можам да го правам тоа што го сакам, затоа што другите... Така, но всушност тоа е и проблемот, може би некој порано или подоцна ќе си го открие во себе. Осудувањето од другите е тоа што ги кочи и не кочи во вака мало обштество, да ние го направиме тоа што го сакаме, што ќе кажат, како ќе кажат, но тоа е некако внатре во себе си го имаме како блокада. Не го кажуваме како проблем некој, не го баш онака во себе. Так. Не знае кој друг начин го... Јас извинам што ќе се смешам. Јас пак се врати во кујната, само една кратка пауза. Не би сакала да излезам од тука пред да си ги поздравам нашите спонзори од Олимпус. Затоа што сакаме да ви го споменем и ова млеко, кое што навистина верувам дека е дел веќе од здравиот живот, кога зборуваме за здрав живот. Добро познато, похранлива вредност, лесно сварливо млеко со низок ризик на алергија и нормално, богато со калциум и со протеини. И имате различни вкусови. Меѓутоа, ако го зборуваме на оваа тема, би сакала само да се доврзам уште малку, затоа што нели не гледа секаква публика и генерално нели сите сакаат да знаат за тоа, затоа што спомнав, ние сме мала земја, нормално дека ни е важно што ќе каже комшијата, што ќе кажат родителите, што ќе каже заедницата. Меѓутоа, ако посериозно да навлеземе во тоа, тоа може да ги уништи сите соништа на еве една единка. Па зошто би било важно што ќе каже комшијата, ако ние имаме добри аргументи за тоа што го сакаме и ако секогаш излеземе со некој добар аргумент кој што ги оправдува нашите избори, нашите чекори. Секако тоа да не биде повреда на комшијата. Да не го навредиме комшијата. Да, него баш може ли да се вратам режија? Може. Да се седнам на место. Ти си направили, а имаш ти кафенце? Јас имам од преска 6:30. Вчера. Од вчера. Да, јас сум лик што најбавно пие кафе на цел свет. Јас ако ми се излади повеќе не можам да го пијам, значи сакам баш така да е топло. Да. И затоа кога сум во емисија, бидејќи не можам цело време нели да пијам, морам да разговарам со гости или со гледачи, тоаш ми се лади и не можам на танане. Пред или после емисија. Јелена, убаво спомена и ти дека ќе треба денеска да дознаеме малку повеќе за Сдруженијето ХОПС. Вчера одбележавте 25 години. Пред малку ме прашав, рековте дека било се како што треба, како што сте очекувале и сте планирале. Ајде малку повеќе околу самото Сдружение, што представува 25 години, не е мала бројка, е одлична и голема бројка за било што, нели, да се обстане во Македонија. Ајде за Сдруженијето да слушнеме. Вчера, како што каже Игор Джамбазов, тој ни беше нели водител на настанот и вика во Македонија и 25 години кога нешто 25 дена кога нешто трае во континуитет, па успеа камо 25 години. Да, навистина нескромно ќе кажам, меѓутоа навистина сме горди, особено што поголем дел од луѓето се во долго време во тие 25 години. Значи, не сме организација каде што многу нели брзо си доаѓаат и одат луѓето, меѓутоа тие кои што ќе се пронајдат во организацијата остануваат долго време. ХОПС е организација која што работи со горливи теми, да речам. Значи, ние работиме намалување на штети од употреба на дроги, работа со жени и деца во социјален ризик, рехабилитација, реинтеграција од употреба на дроги. Така што тоа не е тема која што секој би се зафатил да работи. Сигурно. А да успееш 25 години во континуитет успешно да работиш темата, навистина е за пофалба. Јас вака затоа реков малку нескромно ќе се пофалам, меѓутоа мислам дека заслужува целиот тим ваква пофалба. И секако без сите луѓе кои што нели биле вклучени во работата на ХОПС немало да успееме да обстанеме 25 години. Предизвици, пречки, препреки секогаш има. Значи, ние сме такво општество кое што сме многу познати по тие сопки и такви работи. Меѓутоа, да,
тимската работа е она што и нели со добрата соработка што имаме со нашите партнери, поддржувачи, е тоа што ни помогнало да успееме во сите. Тоа е заеднички успех, да кажам, на сите, не нели на еден, двајца, тројца луѓе, туку по телефон ме прашаа дали јас сум директорка, ево така сакам да го споделам, дали јас сум директорка 25 години, јас кажав не, не сум, значи последниве 4 години. Предходно сме имале други директорки, така малку зачудено од другата страна беше. Веројатно тоа е перцепцијата дека граѓанските организации се човек организација, меѓутоа еве слободно можам да го демонтирам тоа, постојат на вистина организации кои што работат и тимски, се, и, значи не се човек организација, таква и нашата организација и на вистина сме горди поради тоа. Так. Хајде, јас имам уште едно прашање. Прво, сакав да ви го кажам тоа, имате прекрасно име и некога, кога прочитав вчера Хајди, ме подсетивте на приказната за девојчето и некако многу се наврати во убавите детски денови. Не знам, Хајди е за мене асоциација на убаво детство. Да. Така да, прво преубаво име имате. Кога збориме за ХОПС, опции за здрав живот. Да, спомнавте дека ние нели во Македонија... Здрав живот. Тоа е малку мисловна именка. Меѓутоа, што значи дали имаме... Да го формулирам прашањето. Имаме ли ние опции за здрав живот во Скопје или во целата држава? Затоа што цело време во негативен контекст, нели се збори Македонија вака, Македонија онака, сите нервозни, сиромашни, немаме пари, немаме ова, немаме она. Имаме ние 300 изговори, а зборуваме сега за опции за здрав живот. Затоа секоја чест за тоа, затоа што за вас е најголемиот предизвик вие да направите нешто да им ги отворите очите на луѓето или да им го доближите тоа дека има опции. Има опции, малку ако може да објаснам нели во кој контекст е името опции за здрав живот. Значи, ХОПС пред да стане организација, како ХОПС почнала како проект на млади луѓе, кои што нели ја увиделе ситуацијата, почнува точно во времето на така наречената хероинска епидемија што се случува во државата во 90-тите години. И баш, нели, точно на време увиделе дека има потреба од поддршка на луѓето кои што започнале да конзумираат опојни дроги. И благодарение на тоа на времено започнување на програмите кои што ги работиме, а кои што пред се значат превенција од пренесување на крвно преносливи сексуално преносливи болести. Ние, например, во државата превалинцата, односно, нели тоа растот на ХИВ вирусот е на многу ниско ниво. И сите 30 години ние успешно го одржувавме тоа, благодарение на поддршка или на донатори кои што сме ги имале и во изминатите 6 години, чинамо 2017, крајот на 2016 година, преку Министерство за здравство од државата директно. Меѓутоа, за жал, морам да кажам дека државата не доволно ги финансира овие програми, а во последните 2 години значително се скратија средствата, така што ние, мислам, не само ХОПС, него сите партнерски организации кои што работиме, 14 сме на број во цела Македонија, моравме да кратиме многу од услугите кои што ги даваме директно на корисниците, што во иднина може да значи нели зголемување на таа бројка на ХИВ на лица заболени со ХИВ. Меѓутоа, опциите за здрав живот не е нели само превенција од крвно преносливи и заразни болести. Тоа значи градење на еден, како да кажам, стил на живот, каде што секој ќе се грижи, дури и кога нели решил да употребува нешто што не е баш најдобро за здравето, меѓутоа тоа ќе се обиде да го направи со најмала можна штета по своето здравје. Отприлика вака сега како можам да го објаснам нели концептот, вклучително и грижата за менталното здравје. Значи, ние во нашата организација навистина многу водиме сметка за грижата за менталното здравје. Тоа е многу важно од најмала возраст. Значи, апсолутно се согласувам што кажа професорката. И затоа е потребно да, например, се воведат програми во образованието кои што ќе има возможност на младите
да имаат опции за здрав живот, значи так, да разберат што значат опции за здрав живот, за да изберат како понатаму, да научат да кажат не. Значи ние на пример немаме превентивна програма. Mm-hmm. Ние имавме хероинска епидемија каде што многу млади луѓе заглавија со нели употреба на дроги, изгубивме многу млади животи поради тоа, поради непостоење и на превентивна и долго време непостоење на соодветна програма за третман. Сега ни се случува кокаинска епидемија, да не речам и на стимулативни дроги, значи слободно можам да го кажам тоа, затоа што ние работиме на терен, работиме ги по фестивали, по журки, по, работите, имаме, да работиме со млади луѓе. Добро, го контролира ли некој тоа што се случува во државата со посебна еве за други говорим? Осен со репресија, репресија што значи влегува МВР, прави раци, меѓутоа репресијата не е начин на кој што може и понудата и побарувачката да се спречи, значи нели сега да не навлегувам во правните работи, меѓутоа си има таму како принципи правни, како треба да се гонат сторителите на кривични дела, меѓутоа луѓето што употребуваат не се криминалци. Значи, и не треба така да се третираат, треба да им се дадат опции за доколку нели сакаат да излезат од тоа и да се поддржат во тоа, меѓутоа со им се подаде рак. Да, со кривични дела, со прогон, со такви работи, не, за жал нашата држава во моментот најмногу го прави тоа. Кај нас на пример нема програми за третман на луѓето што стануваат зависни од овие дроги, сега што ги спомнав, значи единствените програми за третман се за опојни дроги, хероин и други дроги што спаѓаат во таа група на психоактивни субстанции, меѓутоа за третман, па дури за третман на зависност од алкохол, значи ние алкохолот ние некако нас не го третираме како психоактивна субстанца, меѓутоа реално и алкохолот представува психоактивна субстанца која што е многу лесно достапна почнувајќи уште од детска возраст. Значи, може би вие сте спомнале, додека ние варавме кафе, колку имаат едукација училиштата, не знам дали го спомнавте тоа, за тоа што да, вие почнува од децата, нормално. Почнав, значи, тоа е уште една многу важен аспект, нели, кога зборуваме за опции за здрав живот, кажуваме ние примери, не знам, Исланд, Финска, какви образовни програми имале, меѓутоа, за жал, во нашето образовен систем, ние не нудиме програми. Ние како ХОПС во 2000, да не сгрешам, 2009 година, мислам дека беше проект некои две години што траеше, се обидовме преку Министерство за образование да пилотираме програми кои што ќе овозможи, кои што тоа ќе биде како некој предмет, нели, кои што ќе има овозможи на децата градење, нели, на да самодоверба, на доволно информации, за да они знаат да бидат отпорни на одредени појави понатаму во животот, меѓутоа тоа се ние имаме национална стратегија за опојни дроги во која што се содржи дека мораме да направиме како држава, тоа почнав да кажувам. Значи, имавме епидемија една, ни се случува втора епидемија. Ние немаме национални стандарди и национална програма за превенција. Значи, превенција од употреба на дроги, меѓутоа и од разни други штетни действија, преска спомнав, имаме зависност, многу ни се случува со психијатрите, со кои што работиме, зависност од интернет. Од тие. Во вториот дел ќе проговориме на таа тема. Ништо нема тоа во образовниот систем. Така, ќе зборуваме, да, малку повеќе на овие теми, ме известуваат од режијата дека е време за реклами. Почитувани гледачи, останете заедно со нас, се враќаме за кратко.